Започнува најавената градежна офанзива и во општина Карбинци. Во периодот кој следи ќе се работи на три улици, две во село Карбинци и една во село Радање, најави градоначалникот на општината Виктор Паунов. Во општина Карбинци, периодот кој што следи ќе се зголемат градежните активности, имено она што го започнавме пред извесно време, ќе продолжи и понатаму со забрзана динамика. Имено се работи за три нови улици кои што веќе се избра изведувачот и договорот е подпишан, така да веќе ќе пристапиме кон реализација за истите. Тоа се две улици во должина од 400 метри во село Карбинци и една улица со должина од 150 метри во селото Радање. Истовремено Паунов најави работа, односно изградба и реконструкција на спортски терени на територијата на општина Карбинци, кои се дел од неговите предизборни ветувања. После овие три градежни активности ќе следат и оние кои што веќе се во тек, тендерирањата практично, а се работи за две нови спортски терени, една реконструкција на еден спортски терен и едно ново игралиште во селото Крупиште. Така да со овие проекти ја продолжуваме онаа динамика која што ја најавувавме во минатиот период и се надевам дека имплементацијата ќе се реализира без дополнителни потешкоти. Во меѓувреме завршено уредувањето на парковата површина на влезот во село Таринци, односно околу веќе постоечката пешачка патека, просторот е хортикултурно уреден и е направена зелена паркова површина.